Ви благодарам и се заблагодарувам за прифаќањето на амандманот. Се согласувам со оваа измена. Да, во изминатиот период навистина се потрудив да исконтактирам со релевантни институции и организации кои што се занимаваат со оваа дејност. Тоа е невладината организација Охрид SOS, како и Светската организација за здружение на научници за блата, Society for Wetlands Scientists. Се надевам дека министерот за животна средина ќе го свати сериозно овој амандман и ќе ја свати сериозно оваа задача која што се наложува и се надевам дека навистина овој проект ќе биде изготвен од релевантни меѓународни и домашни експерти, што понатаму ќе ни овозможи можност да побараме и средства за поголеми проекти, за поголеми зафати во однос на Студенчишко блато и Охрид и Охридскиот регион од европски фондови. Ви благодарам уште еднаш.